Основниот суд Скопје 1 го отфрли барањето за притвор на осомничените во случајот Титаник, меѓу кои е и градоначалникот на општина Пустец, Едмонд Темелко. Градоначалникот Темелко денеска се врати во општината, каде беше пречекан од тамошните жители, кои ја истакнаа поддршката која му ја даваат на нивниот градоначалник. Откако во текот на вчерашниот ден беше приведен поради криминализација на изборниот процес, Едмонд Темелко денеска се врати во општина Пустец, каде имаше средба со жителите. Судот го одби барањето на специјалното јавно обвинителство за негов притвор. Градоначалникот Темелко истакна дека Основниот суд во Скопје не се откажува од Македонците во соседна Албанија и дека истиот ја согледа реалноста со тоа што го отфрли барањето за мерка притвор. Ние и јас лично и сите Македонци овде во Албанија остро ги осудуваме овие измислици од специјалното јавно обвинителство дека сме вклучени во некаква си изборничка измама во Република Македонија, бидејќи тука во општина Пустец живее 100% македонско население. Сите по закон имаат двојно државјанство, освен албанско-македонско државјанство, и сите имаат истекнато сите права како секој македонски државјанин. Како што посочи Темелко, жителите на Пустец имаат целосно право да излезат на изборите и слободно да го дадат својот глас. Ние секој ден добиваме поддршка од сите македонци и невладини македонски организации, бидејќи ова е навистина непријатна ситуација. Со тоа, ако мисли некој дека ќе го исплаши македонскиот народ во Албанија, погрешно си размисли. Жителите на општина Пустец остро го осудија вчерашното приведување на градоначалникот Темелко. Градоначалникот Едмонд Темелко, исто така и претседател на Единствената македонска партија во Албанија, Македонска алијанса за европска интеграција, и еден од најголемите борци за правата на Македонците во Република Албанија. Тука сме денес да му даеме поддршка на Македонците од Мала Преспа со последните случувања на преведувањето на господинот Едмонд Темелко од полициските службеници на Република Македонија. Целиот народ е погоден. Ние си имаме правата наши, како секој граѓанин во секоја држава што си има државјанство во Америка, во Канада, значи истото го имаме и ние. И кој е тој што ќе ни докаже нас, значи ние немаме право на гласање? Кои сме ние? Градоначалникот на Пустец Едмонд Темелко, како алтернативна мерка за обезбедување, треба да се јавува еднаш неделно во судот во општина Ресен.